Nevene, kade si bre, nevene. Ta bre, bez noze, ostana, vtrčajte ih po skalive. Prugore, prudom, hajde iz nekude. Gospodaru, te bara, ne prašu je zašto. O bre, bože, hajde, mili žak, o more, majko milo. A bre, daj se me temlja duže, ovaj da se kurtuli samo da ovdje mahi. Hajde, ne tuku kažu ove gluposti. Ako sakaš, so pomalko i kjotek da pominaš. Gospodarot ušte pred da za mine reče. Štom se vratam. Не вен сакам во мигот да е кај мене. Пре како помалку бри да се забавам и во мигот да појдам пак кјотек да е снагава, снагава ми знае веќе од кјотек. И шо викаш, а? Како што велам? Велам во мигот сега да тргнеш, затоа што од сега ќе почнам да те жалам и да те плачам. Мори, ајде тргнеш. А да се забавам, мори, кјотек помалку, а? Повели господар. Кај си бе, купук ни заеден. Ела вам, а? Ела вам. Повели господар. Сус! Земи го ова. Однеси го кај чорбаджијата Тасета во Кадиносело. И да се вратиш одма. Ако не се вратиш одма, душата низ доске ти изведам со чотек. Разбра? Тргаме шо ме гледаш! Како теле, магаре едно! Веднаш, господар. Магаре! Majko, majko, što me rodilje, majko, mila. Kaj da fatam, kaj da brigam od ova maka što me najde. Site se otkažale od mene. I gospod, i djavolot. Ej, da, znam deka tuj će me kurtuli od ovije maki, će mu se potpišem, njegov večen sluga da bidam. I na ovoj, i na onoj svijet. Što me vi kaže, mi prijatelje? Ne straši se mi, ne se straši, ne se tresi toku. Ne, a? Kaži, što sakaš ti od mene? Zar ti si jaot, a? Ne vikaj me taka. Sakaš site da čujat? Ја сум духот Ванус. Немој другите да разберат. Ако сакаш да те куртулам од сите маки, тргни со мене. Абе, да тргнам по братиме Ванус, ама... Шо? Ако ме најд господарот мој, нема да ме бијат, туку ќе ме убијат. Абе, ти тргни со мене и Гајле, немај туј, нема да ти види. Абе, по братиме Ванус. Абре, ти не знаеш каков големец е мојот господар. Абре, туј и на царот може да му кажи шо и како да прави. Еве, ако царот сака некого да беси, господарот мој ќе му рече не го беси него и овај нема да го беси. А паки, ако некој не е за бесење, господарот мој ќе му рече обеси го овега и овега ќе го обесат. Абре, туј во глувчија дупка да се скријам, пак ќе ме најди, ќе ме однеси кај царот на бесилка или сам доака ќе ми дојди. Доста бе! Доста бе ти!
Ти ти ми кажам, и тие се работи за обични луѓе, и? Абе, ние сме над луѓето и над царевите. Ајде сега, не страши се толку, тргни со мене. Ќе поодиме малу, па после под една стрејаќе си легнеме да поспиеме, важи? Јас си така изземнав, побратиме, от ова одење, опос него. Арно, ќе ми дојде да се одморам малку, а? Да се стоптиш малку, да каснеш, кисело млеко јадеш? Виде? Ајде, бе, побратиме, тргни со мене, ич гајне, да не имаш. Ајде. Ајде, господаро, да се искапиш. Готова е бањата. Кој си ти? Јас сум роб твој и на твојот побратим. Каде е тој? Тој ќе дојд малку подоцна. Ами, види, момче, јас сум многу гладен. Ако може прво да се најадам, та сетне ќе се капа. Како ќе заповедаш, господаро? Повелете, господаро. Утринско чајче, дури е топло. Господаро, ако ви засака душичката уште нешто, само викнете не. Затоа сме тук. Дозволете ли да се повлечиме, господаро? Пријателе, како си, пријателе? Арен ли си, а? Како? Ти се бендисува овде, али не ти се бендисува. Ако не ти се бендисува, ти само кажи. Како неки ми се бендисувала ова убајна, бре, побратиме? Ами зар има нешто поубаво од ова?
Побратиме, ако е така, тогаш вака ќе направиме. На овој свет, јас ќе бидам твој. Ама на овој свет, ти ќе бидеш мој. Ако се согласуваш, ќе треба да ми се подпишеш. Ќе ти се подпишам, бре, побратиме, за ова убајна. Ќе ти се подпишам и со левава и со деснава рак. Дај ваму книгата. Да, е вака. Овде, овде, да ставиме еден мур. Значи треба да ми дадеш двата прсти. Сакаш едниот, али другиот? Ќе ти ги дадам за ова убајна, побратиме, еве ти го и едниот и другиот прст. Жмрц! Жмрц! Ај сега, мрц, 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 мрц! Да пушти мало крв, држи така. А, да видам се. Еве, пријателе. А така. Јас сега треба да си бркам некои свои работи. Ти, ако ти потреба нешто, само ќе фраснеш со овој камшиков. Фрас! Евака. Фрас! И јас веднаш ќе дојдам и сите желби ќе ми ти ги исполнам. Сполајте многу, побратиме. Еј, го снима побратимот. Е, таква им работа на таквите. При мајката. Кој би поверувал, оти после сите тие ропски маки, ваква убавина ќе ме снајди. Се убаво, убаво и преубаво. Ама сам не ми се седи. А сполај му, имам и слуги, имам и луѓе. Галиба, мене ми е дојдено време за женење. Наарно ке јас да го викнам побратимо, ѓаволо Ванус. Кажи ме, пријателе, што сакаш и зошто ме повика? Абе, оти толку силно и наеднаш влезе, а? Ме од умот ме извади. Абе, како оти толку силно влегов? Аз, не ли ти реков јас, кога сакаш да ме повикаш, ќе фраснеш со камшикот, ама не толку силно. Абе, ти колку посилно фраскаш, јас посилно идаме. Кажи се, а? Кажи се, а што сакаш и зошто ме повика? Па, како да ти кажам се, побрат? Со своји зборови, бе? Убаво, убаво ми е овдека. Срамота и гревота е да се пожалам. И затоа ли ме викна, бре? Бе, знаеш од каде сум дошол? 100 конаци сум претрчал за да стасам довде. О! Ај, кажуме се, побргу. Лага, ме чека уште еден побратим, треба да го боцнам за вечна дружба и верност со мене. Не, побратиме, ти реков дека ми е убаво, преубаво овдека, ама сам не ми се седи. Знаеш, се си мислам, оти ми е дојдено времето. Сакам да се оженам, дружка да си имам. Ја знаев оти, ќе дојде денот и ќе чукне часот кога ќе ме повикаш за тоа. Знаев оти, еден ден ќе фраснеш со камшикот и за таа работа. Ама слушај, ти, ич гајле да немаш.
Дилми сум јас тука, нели сме се законале на вечна верност? Не си заборавил, а? Како да заборавам, бе, побратиме, на ова убајна шо ми ја даде овдека, одум не ми излегува. От ова убајна, после сите тие робски маки што ги претргав кај господарот мој, сполај ти многу, побратиме. А, така. Ај сега, кажи ми. Кажи ми, дали имаш некоја? Или јас треба да ја барам? Далеко сум од маката, побратиме. Ама стравот в коски ми е влезен. И се ми се чини, оти ако кажам сега, ќе ме чуе од некоја страна и ќе ме отепа. Не треба ништо да ми кажуваш. Би знам јас. Знам за кого станува збор. За керката на господарот твој. Само оти бе си се загледал во неа. Оти бе. Би ти знаеш оти тој е многу лош човек. Ај тоа не е поарна од него. Народот како вели, круша под круша паѓа. Абе како за чудо некое, колку што е тој лош, толку таа е мила, добра, кротка. На секого арно му мисли и арно му прај. Побратиме, од малечок ја знам и ја милувам. Арно, ама е, досега никогаш не сум се осилил ниту да помислам дека ќе бидам со неа. Е, шо кажуваш? Ама сеа се виде на Арно и се осили, а? Иќ да не береш, Гајле. Јас ке ми ти ја свршам работата. Слушай, таткој има конак. Конак направено само за неа. И никој таму не смее да влезе. Таа има две алајки. И тие се со неа ја чуваат. И дење, и ноќе. Иќ да не береш, Гајле. Знам јас се што треба да направам. Сакаш веднаш да се најдиш кај неа? Сакам, побратиме. Е па тогаш, ај затвори очите и не гледај. Ела му. Гледаш сега кај се наоѓаш? А? Отвори очите. Отвори. А, гледај. Знам. Знаеш? Ова е градината на керката на господарот мој кај што бев роб. А, така. Леле, побратиме, ако не види господарот од некоја страна... А... Абе, ајде па ти. Не плаши се, не туку се треси туку така, тука, како ветрушка некоја. Јас него го пратив со алајките. Разбираш, нема скоро да се врати. А ти сега, трнувај. Ајде, ако ти треба нешто, фрасни со камшикот. Разбра? Ајде, врви бе! Бе, не е туку, стој, ајде! Не плаши се, убава девојко. Ништо лошо не ти чина. Оддалеку за Арно сум дојден. Сум слушнал за твојата убавина и добрина и тоа дека татко ти не те пушти да излезеш од тука. Ама како влезе? Како дојде овде кога се е затворено? Сега ќе ги викнам слугите. Не мачи се никого да викаш. Дојдов да ти кажам само дека те милувам. И ако не сакаш да ме видиш, јас за секогаш ќе се заминам. А ако сакаш да ме видиш, јас утре пак ќе дојдам. Ама како ќе дојдеш? Не мачи се ти со тие мисли. Тоа само јас си знам. Ама татко, ако дознае ќе не утепе и двајцата, ти не го знаеш него. Го знам и тоа многу добро го знам. Немој да си тажна и немој да плачеш. Зашто твоите солзи мене ме горат по срце. Тие твои солзи ме натераа оддалеку да дојдам и да ти кажам дека те милувам. Јас, тебе како да те знам од некаде. Како да сум те видела. Ама не е можно затоа што јас никаде не излегувам. Сега не сакам да ти се тоара. И не сакам да ти досаѓам. Сакам само да ми кажеш дали утре пак да дојдам. Сакам да дојдеш. Дури сакам и да останеш кај мене. Еве, откако те видов, моето срце се пресели кај тебе. Не се срамам да ти го кажам тоа, затоа што знам дека и ти мене ме милуваш. И јас сакам да останам. Само треба да смислиме
Како да останам, а татко ти да не узнае? Види, да мислиме и двајцата, и да најдиме мунасип, како да останиме заедно? Самиот Бог ми те прати. И го молам да ми те врати, за да знам дека ова не е само сон. Не е сон. И мене се во ова ми се чинеше сон затоа што толку многу те сонував. Та и јавето сон ми се чини. Јас сега морам да заминам. А утре, чекај ме, пак ќе дојдам. Ја знам што треба да направам. Сите мои врстнички момчиња си најдоа, веќе дечиња си имаат, само јас останав да чекам татко ми да ми најде момче. Еве, ми дојде самиот. Јас нема така лесно да го пропуштам. Што сакаш? Што сакаш? Знаеш дека во оваа соба не смеш да влегуваш. Кога сум во оваа соба, значи имам многу работа и не смеј никој да ме вознемирува, ни ти, ни било кој во куќава. Разбра? Разбрав, татко. Прости ми за ова што го правам. Ти знаеш дека досега во се сум те послушала. Сега дојдов да те помолам за нешто. Кажи што сакаш. Побргу. Има една девојка што сака да служи кај нас. Сакам да ми биде слугинка. Чекај малку. Па ти веќе имаш слугинки, тоа две, не една? Да, татко. Ама тие се постари. Ова е помлада. Јас сакам не само да ми биде слугинка, туку и друшка. Да спиеме заедно кај мене во собата. Да си зборуваме. О, ти онака не ме пушташ никаде да излегувам. Чекај да помисла малку. А која е та? Каква е? Да не е некоја, а? Не е, татко. Не грижи се. Многу е умна и послушна. Утре ќе ја доведам и самиот да видиш колку е умна. Не е како оној што ни избега. Немој да ми го спомнуваш него. Ако ми го видат очите, за јазик ќе го обесам. Кожата фаша по фаша ќе му ја дерам. Разбра? На кралот му реков земјата да ја преврти да ми го најде. А сега излегувај! На секаде те баравме. По куќава, по градината, а? Убаво е што господарот имаше многу работа и не те побара, ако те побараше. И не те најдеш, ако не те најдевме, ние ке си ја соберевме белјата. Јас веќе бев кај него. И? И? И му кажав дека од утре сакам да имам уште една слугинка. И тоа помлада. Да ми биде друшка и со мене заедно да спие. Ете така му кажав. И така и ќе биде. Фала ти Боже. О, фала ти Боже. Па и за нас подобро? Поарно за нас. Поарно. Вака нема само нас да не кара и да не бие. Поарно и за нас. И маката на трики се јаделиме. Да. Јаделиме. И така полесно ќе се декса работата. Така, така. Ајде сега. Ајде, одете. Добиде. Се смее! Се смее! И за нас подобро. Па и за нас порно, то сакав да кажам. За нас. Јас мислев ке не оте, па и нас двете. Дојди сега. Да се преправам како девојка, како женско. Само така може да бидеме и дење и ноќе заедно. Како маш и жена. А ако дознае татко, ќе не отепа и двајцата. Ајде, оди брзо, пресоблечи се и брзо врати ми се. Не треба никаде да одам. Ти седни тука и чекај ме. А јас за бргу време ќе се вратам.
каже, пријателе, а? Те вика, пријателе. А, кажи шо има сега. Сакам да ме претвориш во женску, да бидам слугинка кај ќерката на господарот и тој да не ме узнае оти сум јас. А, види каква и трошнина си смислил. Абе, која смисли ова и трошнина? Ти или та? Та, јас мисли, пријателе. Ти реков дека е многу умна и добра. Е, мајката, види. Абе, од такви треба ние да се чуваме. И та оти на дјаволот дупка да ја знај. Добро, пријателе, ајде, кажи се, така ќе направиме. Ти сакаш да те престорам во женско? Во женско. Така? Ај се, замижи. Ете, побратиме, желбата те исполним. Ај се, отвори очите. Што стори? Што направи? Не можам да си поверувам на очиве. Кажувај што си сторил, оти ова се ми се чини дека се некој нечисти работи. Седи. Јас сакам да ти го кажам ова, пред да го направиме тоа што сме го наумиле да го направиме. Кога се сретавме првиот пат, ти ми речи дека ме познаваш од некаде. Сакам да знаеш дека јас сум робот на татко ти. Тој што еден ден избега и никогаш повеќе не се врати. Ти си? Ама од каде ти ова облека? И тоа сакам да ти го кажам. Кога бегав од ќотекот на татко ти што ми го даваш и кога треба и кога не треба, се сретнав со ѓаволот. И се побратимив со него. Тој мене да ми служи на овој век, а јас него на оној. Си му ја продал душата на ѓаволот. Си му ја дал душата на оној, на нечестивиот. Не сакав. Еве, ако сакав, сега немаше да ти кажам. Сега ти кажав ако можеш некако да ми помогнеш, да се избавам од него. Еве, ми го даде овој камшик. Секогаш кога ќе фраснам со него, тој се појавува и прави се што ќе посакам. Еве, за миг ме претвори во девојка. Господе, дај ми сила и ум да го избавам од гревовите што ги прави. Тука си, а? На секаде те баравме? Ау! Добро, сега ќе се врати господар. Да. И кога ќе праша каде си, и кога ќе види дека не си со нас, знаеш што ќе ни направи? Не грижете се ништо. Ова ми е новата слугинка. Ако праша татко ми каде сум, кажете дека сум со неа и тој нема да се лути. Ова е новата Алајка, а? Арна. Не, ајде. Ајде сега сите да одиме. Сите заедно и господарот да ја види новата Алајка. Ајде. Што правите вие? Тука се. Тука сум. Ви реков дека веќе не треба ништо да правите за мене. Ага. Си имам нова слугинка и таа прави се што треба. Аха. Прави се што треба, а? Се. Ага. Прави таа и што треба и што не треба. Аха. И ми се чини
дека и дете ти направила. Откаде знаете? Аха. Откаде знаеме? Па не треба да се прашуваш. Треба да ти текне. И ние сме носеле, раѓале. Стари сме. Како не знаеме? Не треба многу човек да гледа за тоа нешто да го види. И сега? Сега. Кој ке му каже на татко ти, на господарот? Ти или... Или ние, а? Кој да му каже, нашите глави ке летнат. А и твојата, не знам, дали ке ти стои на рамена. Ништо. А? Ај, одете се вие сега и не зборувајте ништо. Ништо да не зборуваме. Ништо. Ништо. Јас самата си ја направив белјата и сама ќе се избавам од неа. Ние да не му кажуваме. Ајде, ајде, оде. Господ нека е со теб. Господ нека е со вас, деца. Ајде. И сега, што ќе правим? Веле. Од страф ми се враќаат умот сите кјотеци што ги имам изедено од господарот. Умот ми се зеде, навистина не знам што да правиме. Ништо. Ја знаев дека до тука ќе дојде работата. Ништо. Ти сега повикај го побратимот. Јас да му кажам нешто. Да не ја сгрешиме работата. Зошто сега? Повикај го, нека дојде, и јас сакам да му ја ветам душата за на оној свет. Ама... Ајде. Не викаш ли, побратиме? Виде ли колку добриње му направив на побратимот мој? Видо. Сакаш и ти да подпишеш, а? Еми, ја се радувам кога има такви што сакат да се подпишат, да има треба шо појке. Туку побратимот ми кажао ти треба на некоја книга да се подпишам. На книга? Еве, а книгата да се подпишеш на неа. Не на оваа книга. А. Јас знаеш колку го милувам. Сакам да се подпишам на истата книга каде што се подпишал и тој. Да бидеме заедно и на овој, и на оној свет. Ајде, дај книгата. Шум ја така. Еве, повели. Еве, а книгата побратимо, што се подпиша. Сега вид виделина да фатиш и газ преку глава да те нема од тука. Слушај. Камшикот е кај мене. Сега толку силно ќе го фраснам, земја има да се затресе, ама има и ти да пукнеш на местово. Не! Го снема? Го снема. Ајде. Се куртуливме од него. Се куртуливме, ама ајде сега да побрзаме кај татко ми. Кај побратимот на оној. Ти сакаш да ме умреш мене, а? Ама не, не умирам јас. Двајцата ќе ме обесам. Прво него, а постем тебе. Силата е кај тебе, татко. Ама умот е на некое друго место. Јас пуштив глас веќе оти вечерва кај нас има свршувачка. И сите ќе дојдат да ти честитаат. А ти... Ако сакаш да ти се смеат наместо да ти се плашат, тогаш стори го тоа што си наумил. Ама не оди тоа така, ќерко, не оди тоа така, треба како што рет, јас да ти најдам момче. Ти да ми најдеш момче. Ти ме чуваш затворена како в затвор овде сите овие години. Јас самата си најдов момче. А ти? Ти наскоро ќе станеш и дедо. Абе излегувајте од тука додека не сум. Благослов, не излегуваме. Што рече? Не излегуваме без благослов. Ајде. Благословени да сте.